Колега, на репликата, не знам дали добро ве разбрав, ама ќе ви одговорам колку што можам побрзо. Значи, во однос на тоа дека пак повторно се враќате на Скопје 2014, тоа веќе постојано го зборувате, очигледно немате за што друго, но повторно ќе го спомнам тој подземен катастар и повторно ќе кажам колку ВМРО-ДПМНЕ имало, водело грижа за културата и културното наследство. Значи, имало проекти и се грижеле, и се правеле музеи, и се наоѓале артефакти, и се правеле изложби, многу повеќе отколку сега, кога се продава, значи, вашата грижа за културното наследство, кога и покрај тоа милион предупредувања за акведуктот, прва заштитена зона, од А категорија заштитен археолошки локалитет од највисоко значење, се продаваат во моментов згради со поглед на акведукт, што е срамота. Во однос на Куманово, тоа е траса правена во време на Југославија, плански, со сите процедури, а не вака како што вие сакате да се скокнат сите. Има збор Бојан.